За 70 денари килограм денеска на градскиот пазар во Штип се појави првиот ајварски пипер кој беше донесен од познатото Муртино. Митко Митев е од струмичкото село Муртино. Митко, дали се ова првите ајварки кои што се тука на Штипскиот градски пазар? Први се, да, први. Што кажуваат првите резултати? Дали се ова, каков е квалитетот, каков е квалитетот годинава очекуван? Тоа е резултатот жешкото, од јакото сонце. И? И ќе видиме како ќе биде. Ќе имаме ли ајвар оваа година? Ќе има, бе, како нема. Ќе има. Како е да се постигне да се одгледа една ваква ајварска пиперка? Тешко ли е да се одгледа? А, многу е тешко да ти кажам право. Што се бара исто? Се бара, само времето не дозволува. Не дава времето, виж какво е. 50 степени. На тие. Значи не трпи жешко? Кај ќе трпи жешко, таа? Земјата горе. Не бива. Колку е време потребно за да имаме една ваква сочна пиперка? Па рачунај, од 1 мај е садена и сега колку има? Мај, јуни, јули, август. 4 месеци. 3 месеци. 3 месеци. Три. Мај, јуни, јули. Да. Три, 90 ден. Да. Ова е за продажба. А, се знае ли барем сега за сега откупната цена колку би била за истото? 50. О? На магазините е 50. 50 денари килограм. Да. А, многу малку, рентабилно ли е тоа? Бе, види, тај што продава, секогаш е малку. Тај што купува, се му е многу. Има ли интерес? Има. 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 Не е Бог зна колку, ама има. Нема уште конкуренција. Која е цената само? 70 беше. Како? 70, 70. Е, сега, при печењето, дали е ова она најдобрата кој што, оној дел, лесно се лупи? Лупе се лесно. Старото семе што е. На три страни да легнува, кажи. Да. Кој е тој рецепт за полесно кога ќе се испечи да се излезе? Да ја испечеш добро. Ама знаеш со што да ја печеш? Ајде. Со словенски картони. Не се запрахава, ајде, абе, оди. Поголема топлина. Да. Кои се цените на производите кои се продаваа на градскиот пазар до 14 часот? Диња 40 денари за парче, кромит 50 денари за килограм, домат 40, праска 60, боранија 100 и компир 30 денари за килограм. Модар патлиџан 30 денари за парче, кајсија 120 денари за килограм, сливи 80 денари за килограм, лук 20 денари за снопче.